За вашето утрешно мени како предјадење ви предлагаме да подготвите полнети печурки. На печурките им ги отстрануваме рачките, потоа ги лупиме. Ги длабиме печурките со алатка. Издлабените делови ги ставаме во чинија. Печурките ги ставаме во огнеотпорен сад. Рачките од печурките ситно ги сечкаме. Ги додаваме во чинијата со издлабените парчиња од печурките. Потоа ги ставаме да се пржат на загреано масло во тава на оган. Откако течноста ќе испари, посолуваме. Го додаваме лукот во прав. Потоа го додаваме сенфот. Промешуваме. Го додаваме мешаниот зачин. Го налеваме виното. И црвениот пипер го додаваме во тавата. Мешаме со лажицата. Макдоносот ситно го сечкаме. Го додаваме во тавата. Промешуваме. Тавата ја тргаме од оган. Младиот кромит ситно го сечкаме. Лентите кулен ги сечкаме на ситни коцки. И круговите шунка ги сечкаме на ситни коцки. Потоа ситно ги сечкаме феферонките. На загреано масло во друга тава на оган го ставаме кромидот да се пржи. Го додаваме исечканиот кулен. Потоа ја додаваме исечканата шунка. И исечканите феферонки ги додаваме во тавата. Ги додаваме претходно испржените парчиња печурки. Промешуваме. Тавата ја тргаме од оган. На крупната страна од рендето во тавата го рендаме сирењето. Го промешуваме филот со лажица. Со лажица со фил ги полниме печурките во огнеотпорниот сад. На крупната страна од рендето го рендаме кашкавалот. Потоа го нанесуваме на полнетите печурки. Попрскуваме масло за јадење. Садот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 200 степени. Од полнетите печурки ставаме на чинија за сервирање. Со лажица ги преливаме со сосот од садот. Декорираме со листови мактонос. За подготовка на ова предјадење нам ни беа потребни 60-ина минути. Добар апетит!